Горане, се случи експлозија на бината на фестивалот Интернационален фолклорен Велес во Велес. Вечерва беше очигледно дека беше вечер на културно-уметничкото друштво Македонски бисери од Австралија. Каква беше тоа кореографија која што ја дигна публиката на нозе? Која беше тоа кореографијата? Кореографијата беше Радовишки собир. Тој е авторот Јовица Блажески. Благодарам до Јовица што баш таа кореографија ја истекна, ја направи. И тоа. И толку. А дали, освен оваа кореографија, постојат и други кои што ги негувате, кои што ги имате подготвено, со кои што доаѓате и настапувате не само во Австралија, туку и во Македонија? Да, има многу други кореографии, сплетови што нашиве деца располагаат да играат. Се може десетина сплетови, све на све, од секој дел од Македонија. Од Охридскиот, од Скопскиот, од Битолскиот, од Малешевскиот, од секој дел. Секој регион. Кажете ми, каква е заинтересираноста на нашите Македонци во Австралија за негување на фолклорот и македонската традиција? Во Австралија, и стално го велам тоа, можеби имат и поголеми Македонци во Австралија него што имат и во Република Македонија. Интересот е голем. Дечињата се заинтересирани? Ептем, ептем. И се интересирани да се кажа, гордо да се кажа дека се Македонци. А колку често се собирате, вежбате, колку често настапувате и пред нашите Македонци во Австралија? Баш имаме соработка со многу фолклорни друштва низ Австралија, значи во Мелбурн, во Перт, во Квинсленд, од секој една република во Австралија. А исто така и со локалните државни институции, и таму, значи, сакаме да промотираме нашата култура, нашата музика, нашиот фолклор во цела Австралија. Ќе ни дојдете ли пак? Дај Боже. Какви впечатоци ќе понесете од тука? Впечатоци, голема носталгија, но голема носталгија, голема љубов спрема нашиот народ, нашата држава, нашата култура, нашата историја, нашата религија и све понатака. Ви благодарам. Фала.